Вече не знам нещо. Вече не знам нещо, защото изборам. Едностанно не прави логика моментов. Да разбирам, брат. Жал ми е. Жал ми е, що... Жал ми е, що нямам храброст. Жал ми е, що... Не може да види. Жал ми е, що се сетивам въобще колко бив пресрекен, кога излагавме. Мислиш дека е край? Ало? Ало? Ме слушаш? Бато? Тука си? Ало? Девид Блек е млад музичар и ютубер кој е еден од попопуларните во Македонија. Во денешното интервју за ексклузив МК ќе дознаете нешто повеќе за него и за ютубот во Македонија. Од каде името Девид Блек? Значи, името Девид Блек ми дојде од мало, кога бев кај еден другар од населба пред долго време, имав негде, што знам, 10 години, мислам дека. И беше како стило, бевме тогаш многу фанови на оние поп песни од Крис Браун, не знам, With You, бла бла бла. И сакавме како он ни даваше на димаци на сите у мало, ја имав еден многу лош надимак и реков мајко устил да ти смислиме нов и ајде. Стартаме, ми вика први најде те крстам Давид Пинк. Викам не, знаеш, не ми одговара воопшто. Добро ајде да те крстиме Давид Блу. Не, разбираш, не. Ајде да те крстиме Давид Грин. Не, не сум екологист. И до таму некако излез, ај Давид Блек, ај добро. Ама викам само ја и ти да го знаеме, не сакаме се шири, глупо ми е. Добро, и еднаш кога се шетав низ населба така и ми се дереле, ја имам стајано слушалки Давид, Давид, не слушнав и почна да се раздерува, рече од другарчево Блек и остана името таму. Од кога се занимаваш со правење на музика? Значи, почнав со правење на музика од многу, многу мал. Дури од самиот почеток на мојот живот, од кога бев мал, мајка ми која ме заспиваше, секојаш ми пушташе музика и као стил ми ја уведе таа љубов кон музиката, да тогаш. Размислувајќи за кога почнав да снимам и да пишувам, првата песна ја напишав на 4 години, беше многу ретардирана и го имав својот прв настап на мојот роден ден, кој си мислев дека како знаеш тоа. И песната се викаше Биди Бесни и беше снимена на оној рингтонот од Нокија, ако го знаеш. И после тоа снимав на телефон овие што се домашни, што имаш за да си ставиш говор на порака, таму снимав песни. И отпослем си купив опрема, собрав пари, своје студио, па послем се пребацив на останати студија, зашто мислев дека ако секој си ја работи својата работа, онда ќе биде делото прекрасно. Пред се, кажи ни за твојот нов спот Носталгија, чиф е текстот, кој го правеше спотот, кој музиката? Новиот спот Носталгија, што ми излезе пред 2-3 дена, ми е до сега нешто најдобро што сум го направил, затоа што спотот беше... Многу луѓе се замараа со правење на спотот, многу време се та ложеше песната, ја правам беше 3 години, значи ја музиката и текстот, а спотот се сними негде во и се направи во месец дена, мислам дека. Сакам да се заблагодарам на сите што беа дел од спотот, што учествуваа како сценарио, што беа Филип Лафазановски, Порнео Седу Нишевич. Сакам да се заблагодарам до Марко Марковиќ, Чипи, до
Филип Карамфиловски до Александра Ѓоргиевска. Текстот е лично мој, значи се занимавам више долго време со пишување на текстови и компонирање на музика. Најголема благодарност има до Марковиќ Марко и до Порнео Седин Мишевиќ. Во песната зборуваш за љубов. Како ја доживуваш ти песната? Посветена ли е некому? Каков е твојот љубовен живот? Песната јас ја доживувам како, знаеш, кога ќе слушнеш некое дело направено од некој човек. И најпрви во нашава земја дека нема многу пари за да направиш нешто што би било интересно или ново. Али барем тоа што го имаме ние се убави моменти у животот што некад биле во минатото и знаеме дека никад нема се вратат. И целта со моите песни е да го изразам тој так на емоција што ги допира луѓето и што едноставно со еден збор ја го викам носталгија, што нешто убаво ти се десило и сакаш пак да ти се деси, ама едноставно не може да се врати времето. Ја доживувам песната како дел од мојот живот што поминал и што преку песната го доживувам пак. Песната е посветена, сега нема да е интересно ако кажам за кого. Има таму шифри, нега си сваса. Мојот љубовен живот е на стендбај. Едноставно немам време више, се и со школа, и со обврски, и со YouTube, и со све. Немам време за... Немам више го изгубив тој дел на приватен живот, од која можам да речам дека експлодирав на YouTube, од која станам лето повише прегледи, повише луѓе што следат на сите социјални мрежи, ти пишуваат, ти вртат на телефони, ти доаѓаат дома и не можам да се справам се и со женски. Така да, да се справам. Кога почна да се занимаваш со снимање на видеа на YouTube? Значи, со YouTube се занимавам исто од многу мал. Снимав еднашка видеа со пукање, не знам, нешто фантазија. Али тоа едно друг карче ми ги избриша, го оставив акаунтот уклучен у школу основно и ми ги избриша, од тогаш прекинав и сега пред неполни година дена беше започнав пак да снимам на YouTube. И ми тргна многу по-добро од претходниот пат. Соработував со ново луѓе, поздрав до Винку, до Боби Битбокс, до Джипи, до Борнео, до Дио, до сите, до Slick Official, до сите што соработувам за нив. Едноставно YouTube-от ја го гледам како едно место кое не спаја. Откога започнав да снимам на YouTube, многу луѓе запознав што ете во животот, мисле дека никогаш нема да ги запознам. YouTube-от не спои на начин од кој што ако си ти другар со некој, не можеш да се споиш толку близко, колку што не спои нас работата, секој дневно видео одење по митап и по остали работа. Што подразбираш ти под поимот YouTube Македонија? Под поимот YouTube Македонија, јас лично подразбирам како една фамилија. Како една фамилија која работи за едното исто. Значи, ние свесни сме сите ние што сме ентертейнери овдека во Македонија, беззависно какви, дали си, не знам, новинар, дали си музичар, дали си глумец, дали си јутубер, небитно од што, пак тоа оди на некаков простор, дали е телевизија, дали е радио, дали е нешто, па нашиот простор е јутубот. Е сега, као јутуб Македонија подразбираме дека тоа што го правиме смее луѓе. И јас си го гледам тој простор како дека и зашто да не ти го направам убав денот на тебе, ако ти ме поддржаш мене и ми го преј животот убав. Така да, поимот YouTube Македонија подразбираме едно место кое, пак ќе повторам, спаја многу луѓе и целиме да се расшири како што и во останатите земји. Чија беше идејата за првиот митап? Каде се одржа и како си поминавте во Штип и Пробиштип? Као што спомнав за митапите, митапите беа едно место каде што сите оние што не подржаваат нас на YouTube можат да дојдат во живо и да не запознаат и да видат дека и ние сме луѓе, ама и тие се луѓе, разбираш, исто сме пак, само што ние снимаме, да речеме дека некој од нив не снимаат. Е сега,
митапот прв беше организиран лично од моја страна и тоа беше многу ненадајно, беше како усевив на джипи му викам брат ај да правиме митап на јутубери само се собереме и да најавиме за фанови ако дое некои 5-6 да се сликаат со нас и тоа е тоа. Добро, и најавуваме митап и кога влеговме во City Mall, дека беше ненајавено во City Mall, влеговме внатре и имаше над 70-80 луѓе и ние бевме стаписани што се случи, тоа што ни верувавме дека никој не следи вопшто. И испадна од јутуберс митап у фан митап, и од тогаш започна тие флегма од фан митапи, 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 али у City Mall тоа што ни избркаа нас. Дека не беше ништо договорено и дојдо они мислеа дека преме некој бунт за политика, дека се собираме за штрајк. И постам тоа вториот митап во City Mall беше организиран, сакам да им се заблагодарам на нив што ни ја дадоа таа прилика. И таму си поминавме топи, тогаш собравме негде од 400 до 500 души. А последниот митап за летово беше во Штип и Проби Штип. Таму си поминавме феноменално, значи публиката во останативе крадови можам да кажам дека е многу подобра од Скопје, затоа што Скопје те гледаат скоро секој ден си овде, а таму дојаш еднаш ки не знаат кога следен пат ќе те видат. И децата буквално ни трчаа по кола, ни се дереа, ни урла и си поминавме феноменално. И мислам дека исто секој што дошол на тие митапи, без разлика дали е јутубер или фан, се поминал прекрасно. Јас сум Девид Блека, вие гледате и читате Ексклузив МК.